te ghidezza, luce te vie, za secoi sbordendo, mutro se crie, elelu, belelu, cim, cim, calelu, tra la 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 la, tra la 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 la, elelu, belelu, cim, cim, calelu, tra la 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 la. Stojano je gledam bre deca kaj što si igrate. Pa oj sakam da vi kažem neko igri koji što vi ne gi znate i koji što dedo ušte kako dete igrao. Kaže da bre deca bre da znate što ubavi igri su igrao. Koliko slatki mi bile tije igri bre. Niti ručak sam sakao, niti pak doma rano sam se privirao. Pa sakam da vi ti kažem tije igre, bre, deca, da ne se zaboravam. Da si igrati i vi, mnogo ubavi igri se tije. Ja znam mnogo takvi igri. I evo, za denes ti vi kažem jedna igra so topka, što nije kako deca je vikav me, igra so topka na dupka i so klavanje kamčija. Ajde sega, dojdete po mene da vi ja kažem da je igra. Сега деца секој треба да ископа по една дупка толку голема колку да може да влезе оваа топка. Е, ајде ти оди донеси ги лопачињата. Хајде. Yeah.
Е, пиленци, зошто престана да купаш? Нема, ќе сигурно. Е, една наша поговорка вели, без мака нема наука. А пак една друга вели, бадијала работи, бадијала не седи. Дај раче тоа да дера. Ај, ела вам. Деца, наместете се на оваа линија, секој спроти својата дупка. Само внимавајте, никој не смее да ја фрли топката во собствената дупка. А ако падне топката во собствената дупка, значи тој ја напушта играта. Стоп, чекај! Еве, во оваа дупка, деца, има, да видиме, едно, две, три, четири, пет камчиња. Готово, значи, една, две, три, четири, пет. Еден, два, три, четири, пет. Тоа е дупката на Дане! Готово, Дане! Да видиме со што ќе го казниме. Така. За казна да му донесе на цичкото уметник една чаша вода. Ајде, ора така. Стој, чекај, застани деца, стој. Едно, две, три, четири камчиња и ова едно, пет. Готово е! Едно, две, три, четири, пет, шест. Една, две, три, четири, пет, шест. Значи ова е дупката од трајче. Значи, деца, и трајче ја напушта играта. Само сега, деца, да видиме со што да го казниме, а? Ете, трајче да го казниме, за да ги собере сите лопатчиња и кофички. Чекај, деца, застанете, чекајте. И во оваа дупка, деца, има пет камчиња. Еве, гледајте, едно, две, три, четири, пет. Чија е оваа дупка? Оваа е дупката од Петре. Значи, сега и Петре ја напушта играта. Само, деца, со што да го казниме сега Петре ние, а? Со што? Дедо да го казниме да заврти пет круга околу на дрво. Е, поубаво, а? Петре, изгоре! Петре, немој да се лутиш. Ова е само игра и некој мора да излезе. Ајде. Изврши ја казна. Се допаѓа?
Деца, дојдете сите ваму да ги видите карикатурите што сум ми насртал во врска со вашата нова игра. Ајде сите ваму! Чим, чим, карелу, тролли!